Сдруженијето на граѓани Малешевци за Малешевијата. Во овие пригодни денови кои Берово го празнува, да речеме, најголемиот христијански празник Пресвета Богородица, и тоа е празник на градот Берово, и во чест на овој празник и на етнофестивал Плоштад, како сдружение сакавме да допринесеме во развојот на туризмот и уште повеќе да ја збогатиме целокупната понуда во општината и во градот. Ова е една изворедна прилика, бидејќи имаме можност да видиме ретки примероци на старо оружје кое што датира од еден период во кој што, да речеме, била бурна историјата во Македонија. Јас само сакам да кажам дека овој начин на кој што ние допринесуваме е со цел да ја зголемиме целата понуда како регион и да го подобриме економскиот и локалниот развој во општината, пред се и да им понудиме на туристите и на сите посетители да го видат она што ретко каде може да се види. Ова е дел од културно-историско наследство на Малешевијата и на пошироко регионот, дел од традицијата, оружје со кое се бореле нашите подалечни предци, се бореле за слобода, за правда, за вера. Оружјето е од 18 век и 19 век, негде до средина на тој век, 1868 се последните примероци, најмладите, условно кажано. Тоа е старо оружје кое заслужува да го види секој. За жал имаме ретко можност по музеите да ги гледаме. Не можеме ни сите да идеме во музеите, ние користиме оваа прилика, близко до народот, да го види тоа и да стекне впечаток за времињата пред 200 години, пред како изгледале оружјето. Има ли некој пример од кој датира точно и од тие востанија, би рекле? Има примероци од Разловечкото и од Кросленското востание. Тоа се каписларите. Во пред каписларите има оружје на кремен. Тоа се овој тип на оружје, кои, да речеме, во Разловечкото востание биле застапени. Иако веќе технолошки биле застарени, луѓето немале кај нас можности и финансиски средства да купуваат во тоа време модерно оружје. Користеле тоа што имаат. Покасно Кресанското востание веќе според сознанија и потврдени од русите добиваат и од бугарите во тоа време крнка, русите ги даваат некоја количина. Меѓутоа, колку имале точно не се знае. Точната бројка се шпекулира со бројки, тоа била сепак мала бројка. И со оглед на тоа можеме да заклучиме дека најголем дел од оружјето во Кресанското востание се каписларите и кременот. Со исто се на една бројка која е може би незанемарлива од 40 крнки, евентуално бердан руски и шнајдер земен од турците. Тоа не мало да се купи, тоа е воено оружје. Видите, прво сакам на моите, како да кажам, пријатели од Дружењето Малешевци за Малешевијата да им благодарам, ќе окажуваат приказа да им покажеме нешто на сегашните генерации како растела и како се бранела Малешевијата. Тоа се спомени на нашите дедовци и прадедовци кои ја бранеле оваа земја, а и тоа е една порака и сега да ја браниме, бидејќи секој пат бранењето е долг на секој кој е роден во огнишето да се уштити огнишето од татката, од мајката и од бабата. Посебно сакам да нагласам дека тоа е само дел од оружјето кој ја го посетувам, како она позната колекција, една од најдобрите, и се да ви посетам, дека преко 200 неколку парчи имам дадено на музеот, бесплатно, кој некаде цената е преко милиони по лева. Сите ги продаваше, јас ги поклонив. Јас само купувам и не продавам, на поклони. Поготово кога се работи за такви историски парчиња, што се употребуваат тој термин кај колекционарите. Посебно исто тука има она парче од Никола Беровски, од Димитар Беровски. Пушката е тука, потоа тука се дел од оружјето на Никола Петров Русински.
и ред други она борци кои се познати и непознати биле во и учествувале во припремите што ги припремава македонската она национално бравена совес. За да дојдат до тие оружја, што правеле порано луѓето? Видите, само ќе ви кажам, ова пушка ше е од Димитар Беровски. Да ми ја покажете да, само. Еве, еве, видете, таа е негова пушка наследена од неговиот дедо. Таа, како што рече господин Габерски, технологички тие биле тогаш на подолу ниво во однос на оружјето кое располагала рецимо турската она војска и другите она војски. Али сепак ова пушка е спомен од неговиот дедо, разбирате, а во свое време тако, ако по него тоа тоа било три дзегори во. За една таква пушка значи три дзегора во. Сега по било на црно се. Е, таа е вредност, значи може да замислите при толку она сиромашни затоа единствено по Димитар Беровски продава целиот свој имот и ја вооружува и го купува во свое оружјето за за разрушкото востање. Јас имам таа чест да добијам пушка, разбираше ме, преку неговите наследници и тоа ми е редок пример кој ме тврзува, бидејќи треба да знаеме, не е прва Крушовската република, туку е Радловачката. Така да во тој поглед ние малку да не бидеме себишни, али сме смели во овој момент да кажеме дека оваа историја треба да си се прераскажува онаква како што е била. Исто така тука има и од други она тука и од овие како да кажам чети кои тука од Бистон мисијата која била во Ратево, значи има и некои парчиња од тогаш кои биле дел од тие вооружени чети која прателе она мисијата на Бистон. Имаме после други некои кои се бранеле како да речем исто така тогашните она напади од Пехчево, од Владимирово, од страна на турски таскери. Јас посебно сакам да го наведам зашто имаме ново оружје од Турско во тоа време, бидејќи кога тогаш луѓето ја бранеле Македонија, јас не знам сега зашто да не ја браниме и од кој ќе треба да ја браниме. Значи, дека Македонија постоела е тогаш, а не дека. Значи, сакам да ви речам, ова е оружје бранено пред 100 години почет за бранење на македонската држава и државност. И затоа не треба ми воли и тоа е еден аманет и порака до сите дека ако ние збориме дневно политички, не треба да збориме со аргументите и тоа е целиот пот. Ја не сум имал пари тогаш да ви кажам баш кога се би собирал тие партиња како сега што со таа моќ, али желбата да го задржам и да го дадам мојот она сен за Македонија за народните, она како да речем херои дин речем во тоа време кои ги изгубили животите, сето тоа е тука прикажано и аманет до сите и баш ги молам сите беровци кои се малку одани да се запамтат историја, да се подсетат на своите дедовци, татковци, своите комши, да дојат да видат со што е бранета оваа држава. Толку мојата пошенеш благодарност за одружението, посебно до Габерски, кој целата колекција цело време она сервисира и он многу поче знае од мене. Така да се имаме ли евиденција колкава бројка имаме вако оружје во овој крај тука Малешевски пијаначки? Колкава бројка на оружје има од овие? Апа има по приватни колекционери уште оружје. Ке дојде време тоа да се покаже исто како ово оружје, тоа ќе биде брзо. Дали има некој функционално, извини колега? Добро, добро. Тоа е се регистрирано во функционално. Мислете да внатре шрам. Вијате сега. Ова оружје е на метак, едно метките збореме тоа, а другото е оружје на сам барот. Метак за такво оружје е раритет. Значи, не сме далеко од запад, на запад има дори лиги, се такмичат со такво оружје. Ама не сме далеко. Метаци се произведуваат по нарачка, ама да речеме за Шнајдер или за Мартин, еден метак е најмалку 10 евра. Најмалку. По порачка се прават. Така да, ние немаме такви амбиции овде, ние немаме ни можности да го развиваме тоа како некој спорт. Едноставно тоа е историја, сакаме да ја покажем. Еве да му дадем збори на представникот на Сдруженијето Боби, да ни каже тој нешто. Само уште за информација на граѓаните дека ова изложба почнува од оваа вечер.
И секој ден од утре, значи утре и задутре, ќе биде од 12 часот отворена оваа просторија за да сите љубители на оружјето и на историјата на Македонија да го може да го погледнат. Како што реков, утре од 12 часот до 22 часот ќе биде отворена и утре и задутре. И не кажавме освен пушки има позади вас гледаме пиштоли, ками, револвери. Да. Револвери значи ладно оружје тоа време, реков. Да, тоа време ова е да речеме оружје во споредба со ова втора две генерации напред. 1870. Така има опис. Катер, австријски, највеќе го има преди линдескиот период и за време на линдеско, како оружје. Дали има некој пример од кој бил подарок, да речеме, од некои земји кои помагале на Македонија во тоа време, иако ретки биле таквите земји? И во тоа време подарок на Македонија, особено на Малешевијата, Разговечкото и Кресенското, тешко. Тоа што ви кажав за крнките, што ги даваат русите, неколку бачиња преку други канали, меѓутоа има и друга приказна, морам да кажам, дале крнки, а не дале муниција. Колку е тоа вистина, не знам. Добро, за крај. Се плашеле да не се злуп тоа употреби после во друга. Само за на крај, вашето име и презиме и функција, ако може. Функција, јас сум љубител, колекционер на старо оружје. И име и презиме, ако може. Иако не ме прашавме нешто. Не, да. И ја ви реков, еден од нај кој се борил да, да го ова оружје, јас ја може најмаку 10 пати повеќе, да ви кажам. Али, кој го највеќе конзервири од држава и пред органите, што ги врши кореспонденција, тоа е од. Така да е задужен. Редов таков едноме кадар, се го дадам, што баш и он, он повече придонесе да го задржам ово оружје во таа кондиција, видите, тоа е редка кондиција, да го имаш такво старо оружје кое по 200 години по-старо. Ова е, речеме, од редки, да од 2-3 дали има во Македонија, има видено, Грендал, одлично сочуван. Тоа е оружје кое го имале црногорците и србите. 19 век и тоа стигнало на некој начин овде. Јас благодарам што не поканете нова изложба, да се надеваме дека и други луѓе ќе излезат со некој пример да го подарат, па да ви имаме што поголеми докази за тоа што се случувало во новиот простор. Поголем, онака квалитетен избор и поголема содржина да се запознаат. Така сега да се разбереме само индикативно, да им кажеме дека има и во таа сфера материјал кој треба да го знаат нашите сограѓани и туристи кои ќе го посетат Беро.